Кочани денеска беше домаќин на 13-тата републичка ревија на песни, музика и игри, на која настапија претставници на 26 здруженија на пензионери кои обезбедија учество на регионалните ревии кои во изминатиот период се одржаа во осумте региони во државата. Претседателката на Сојузот на Здружението на пензионери на Македонија, Станка Трајкова, пред самиот почеток на ревијата изјави: Оваа републичка ревија е во организација на Сојузот на Здружение на пензионерите на Македонија и е врв, да речам, круна на оние претходни осум регионални ревии на песна, музика и игри што се одржаа низ Републиката. Значи, на неа претходеше тоа убаво мајско музичко движење, како ние го нарекуваме. И од тие регионални ревии беа избрани најдобрите 25 здруженија, кои што денеска ќе се представат тука во Кочани. Да кажам нешто за Кочани, ние го избравме овој пат Кочани и прв пат Републичката ревија на песни, музика и игри ја реализираме во Кочани, бидејќи Кочани се покажа како добар домаќин и на регионалните ревии на песна, музика и игри. Па од тука си земавме за право овие услови и оваа организација да ја направиме тука во Кочани. И денеска Кочани ги отвори портите за нас, пензионерите. И со право, нели, се вели дека денеска за сите пензионери сите патишта водат кон Кочани. Од учесниците на ревијата ќе бидат избрани најдобрите кои ќе ја претставуваат нашата држава на фестивалот во Словенија. Од оваа републичка ревија на песни, музика и игри, нели, како што е познато, основната мисија е да се сочува нашиот национален фолклор, ќе се изберат три најдобри здруженија, можеби две или три здруженија, кои што ќе не представуваат на фестивалот Трета доба во Љубљана. Тоа е меѓународен фестивал. За претседателката на Здружението на пензионери на Кочани, Јелица Зафирова, изборот на Кочани за домаќин на Републичката ревија значи огромно признание, но и одговорност. Да се биде домаќин на Републичка ревија, тоа е голем успех за домаќино, а и голема одговорност. Не е лесно околу 450 учесници да бидат збринети, да одговорат на ревијата, да бидат подготвени и ред други работи. Па јас мислам не дека сум пристрасна, дека сум од Кочанското здружение, мислам дека ние сме најдобри, најдобри бевме, најдобри ќе останеме и најдобро ќе ја претставуваме Македонија во Словенија, во Љубљана. По завршување на официјалната програма на 13-тата републичка ревија за над 450 учесници од здруженијата на пензионери од целата држава беше организиран заеднички ручек и забава во ресторанот Амор.